По втората објава на лидерот на социјалдемократите Зоран Заев станува очигледно дека другата страна, владеачката ВМРО-ДПМН, нема намера да го запре во она што Заев го испланирал. Власта го остава да објавува и зборува, а според аналитичарите, со тоа се повеќе тоне надолу, губејќи на кредибилитет. Аналитичарите велат наместо политичка деструктивност граѓаните очекуваат проекти, нови вработувања, мерки кои ќе го подобрат животниот стандард, но наместо со ваквија дути во недостиг на идеи и издржена програма се одлучи на негативна кампања, велат аналитичарите. Недостатокот на креативни идеи, недостатокот на лидерски способности, недостатокот на електорат достатен кој што би можело да ви донесе да го донесе господинот Заев на премиерската фотеља, а социјалдемократскиот сојуз во извршната власт, го натераа господинот Зоран Заев да прибегне кон друг механизам или еден друг тип на активност. Граѓаните пак, приклучувајќи се се повеќе кон граѓанското движење за одбрана на Македонија, јасно ставија до знаење дека не сакаат странски центри да се мешаат во домашните работи, нешто што Заево повеќе наврати го потврди. Лидерот на СДСМ пред премиерот Никола Груевски призна дека материјалите кои сега ги објавува ги добил од странски тајни служби. Доказ за неговата соработка со надворешни структури е објавувањето на разговорот на директорот на УБК Сашо Мијалков со вице-премиерот Муса Џафери, со што самиот го поби своето тврдење дека Мијалков е нарачател на прислушувањата. Исто така Заев во писмото до Зоран Верушевски повеќе пати пишува за соработката со пријателите од надвор.